Дводневна обука за примена од традиционално кон сертифицирано органско производство на храна се одржа во Кратово. Ова е прва од серијата обуки која е планирана во рамки на проектот «Произведувај органски, пакувај еколошки», што Сдруженијето Граѓански Центар за одржлив развој игри открива Паланка го имплементира со Сдруженијето «Ние» од Кюстендил, Бугарија. Присуствуваат 20 производители на храна, односно земјоделци од двете страни на границата, од Земјава и од Бугарија, а предавањата ги водеа експерти од земјоделските факултети од Скопје и Софија, одговорни за сертифицирање на органски производители на храна. Значи, досега ние имплементиравме така наречено roadshow или информативна кампања во рамките на која посетивме 6 општини, 3 од бугарска страна, 3 од македонска страна, каде што извршивме презентација на проектните активности, поделивме пропаганден материјал и на некој начин прибравме податоци за заинтересирани учесници кои аплицираа за обуките кои што сега ќе се одвиваат во Кратово, значи во овој период. Исто така направено истражување на условите за развој на органско производство во пограничниот регион Македонија, значи североисточна Македонија, Кюстендилска област од Република Бугарија, направена е педологија на почвата, условите за развој на органско производство и изготвен е прирачник, ние го нарековме АБВ буквар за органско производство на храна. Проектот се реализира со средства од типа програмата на Европската Унија за прекогранична соработка, а планирано е преку истиот. Освен едукативни предавања и промоција на прирачникот за органско производство, да се реализираат и студиски посети на органски фарми во регионот, со цел размена на искуства меѓу производители и компетентни лица, како истекнување на практични знаења во областа. Идејата на Кривопаланичкото сдружение е зачувување на биодиверситетот и обезбедување на одржлив развој базиран на користење на локални ресурси.